Седумина се осомничени за тешка кражба што се случила на 22 септември минатата година во винарска визба во Гевгелија. Кражбата ја извршиле двајца мажи од Скопје на возраст од 46 и 49 години, но во процесот имале помош уште од пет други лица. Настанот се случил во раните утрински часови, кога влегле во канцеларијата на благајникот во винарската визба и од металната каса украле пари. При тоа, најверојатно со помош на оксигенски заварувач, се обиделе насилно да ја отворат металната дводелна каса. Но откако не успеале да ја отворат металната врата, ја извлекле од нејзиното лежиште и со оксигенскиот апарат направиле отвор со диаметар од околу 20 сантиметри. Од дејствувањето со оксигенскиот апарат и високата температура, видно биле оштетени со нагорување пластични папки со документација кои биле во внатрешноста на горниот дел од металната каса, а биле нагорени и оставени парични средства во денари. Од металната каса тие успеале да одземат 640.000 денари во различни А поени и 6950 евра во различни А поени. Во следните месеци крадците се обиделе со помош на другите осомничени да ги заменат оштетените пари во Народна банка на Република Македонија. Но, пошто тој на 24.9.2018 година во Народна банка на Република Македонија поднел барање за нивна замена и истиот на 27.9.2018 година му биле заменети. Потоа, на 5.11.2018 година, седмопријавениот Б.И. отишол во просториите на Народна банка на Република Македонија со намера да изврши замена на 172 делумно нагорени банкноти од по 1000 денари. Во просториите на банката, при контакт со шестопријавениот Б.Ѓ. вработен во Народна банка на Република Македонија, Б.И. бил упатен замената на банкнотите да ја изврши преку менувачница во Скопје, при што Б.Ѓ. му овозможил контакт со петопријавениот Х.А. вработен во менувачницата, кој за соодветна награда од 10% истиот ден ги земал 172 делумно нагорени банкноти, а на пријавениот Б.И. му исплатил 155.000 денари. За двајцата директни извршители на кражбата и за шестообвинетиот вработен во Народна банка, одреден е мерка притвор во траење од 8 денови, додека за останатите е изречена мерка претпазливост, задолжително јавување на суд.